Нашите борачи, тоа е Илјо Ѓорчевски, борец, Титовелес, противник ќе му биде Влатко Соколов, Спартак Евросвет. Според името на противникот станува јасно дека на домаќинот не му биде лесно, но кога зборуваме за домаќините, мора да истакнеме дека тие одлично го организираа ова државно првенство. Да ги споменеме претседателот на клубот Димче Митрев, ангажиран, агилен во овие два дена додека се одвиваше првенството, а и воопшто ангажиран постојано во својот клуб, потоа техничкиот директор Ѓоко Милевски и тренерот на Борец Ангел Мицев. Оваа тројка го понесе сиот товар на свој грб и успешно го приведува кон крај државното првенство. Соколов во црвен дрес, прв поен. И уште два, вкупно три. Јане Куловски е судија на душекот, тој е од Скопје. Соколов ја продолжува офанзивата и станува очигледно дека Ѓорчевски нема да му биде дораснат противник во ова финале на борачи до 52 килограми. Се наоѓа во непријатна положба, може да биде и туш. Еве нов поен за Соколов. Соколов продолжува со активна борба, не попушта, агресивен е од првата секунда. И нови поени, три. Повторно Ѓорчевски во туш позиција и нема сили. Еве, конечно се предава. При моментен резултат од 8 спрема 0 за Влатко Соколов. Борбата завршува со негова победа, со туш. Не можеше ништо повеќе да стори Ѓорчевски во дуелот со нашиот најдобро пласиран борач на последното европско првенство во Истанбул. Таму Соколов настапи во категорија на борачи до 48 килограми и го освои осмото место, што претставува убав успех за овој млад борач. И ждрепката не му беше